Компанијата Кожувчанка во понеделникот го одбележа својот голем јубилеј. 30 години постоење со настан на кој присуствуваа партнери, пријатели, новинари, претставници од институции и деловни соработници од земјата и странство. Настанот се одржа по повод три децении успешна работа на Кожувчанка, компанија која од 1995 година израсна од локален производител во бренд со национално и меѓународно признание. Присутните имаа можност да слушнат инспиративни обраќања од водечките луѓе од компанијата, нејзини долгогодишни партнери, како и претставници од институциите. Господин Митко Јанчев, градоначалник на општина Кавадарци, со голема емоција зборуваше за почетоците на компанијата, визијата на неговите татко и чичко и патот до денешниот успех, а го најави и новиот бренд, Аква Мила, природна изворска вода која го носи името на неговата ќерка. Како се чувствувате кога ќе слушнете 30 години постоење на Кожувчанка? Така, чувството е преубаво, пошто се јубилејни 30 години. Моето присуство во Кожувчанка е од првиот ден на формирањето на компанијата со моите предци. И кога ќе слушнете 30 години дека прошле, дека сега сме компанија која што имаме повеќе брендови со 30 години работење, стабилна компанија со повеќе вработени, се сечаваме на оние мигови на почеток, на развој, на одлуки, па на неносење одлуки. И сето тоа малку дава и емотивни емоции, меѓутоа дава и еден момент на победа дека сме донеселе прави одлуки за да стигнеме до 30 години со стабилна компанија. Никогаш кога, како млад човек, пред се и на самиот почеток не сум размислувал за 10, 20, 30 години. Сме размислувале да почнеме да работиме и да функционираме, затоа што сме прва приватна минерална вода во Република Македонија, со почеток од 93-та, меѓутоа со почнување на производство од 95-та. И сега сме размислувале ден за ден за да почнеме да произведуваме, ете да стигнеме до некаде во пазарот, како пак ќе потенцирам од сам почеток. Меѓутоа сега кога ќе размислиме кај се наоѓаме и на кое ниво сме, да ни дава за право дека нашата посветеност фамилиарна на вработените, заедно со медиумите и со сето она корпоративно кое што го имаме сработено, е комплетно и само оправдано, меѓутоа и на нашите клиенти кои што ги имаме и купувачи, квалитетот и безбедноста сме му ја загарантирале 30 години. Ќе ни откриете ли нешто во блиска иднина, некоја иновација што може вашите купувачи да очекуваат? Така, знаете дека покрај Кожувчанка, како и компанија корпоративна, го поседуваме брендот Изворска како негазирана минерална вода. Некаде од август месец ќе пуштиме втор бренд со втора, односно трета концесија ќе ни биде, тоа е Аква Мила, вода која што ќе ја пласираме на македонскиот пазар и претежно за извоз. Откриваме тоа што ние сме на Балканот фабрика која што поседува две линии, асептични линии, со 15.000 единици од литар и пол на час производство, кои што се само за негазирана минерална вода и се асептични. Што сакам да кажам за тоа? И првото шише, и милиони првото шише се со загарантиран единствен квалитет и во микробиологија и во хемиски состав. Кожувчанка, благодарение на партнерство со Синалко, кој што славиме 20 години Синалко, и го имаме од 2004 година као бренд од почнат да го работиме, германските стандарди кои што ни беа поставени во тој момент, само ги надоградуваме. Така да сега можам слободно да кажам дека во Кожувчанка и во сите брендови работат над 17 технолози, кои што доаѓаат од хемиски инженери, доаѓаат микробиолози, доаѓаат технолози, така да тие се клучот на она што треба ние да го развиваме и да гарантираме на пазарот дека имаме сигурен, безбеден и безбедносен сертификат, меѓутоа и квалитет за нашите конзументи. Господин Мајс, долгогодишен стратешки партнер на компанијата преку брендот Синалко, зборуваше за исклучителната доверба и професионалната соработка која трае веќе две децении. Тој ја истакна Кожувчанка како пример за лојалност, квалитет и стабилен развој на локалниот пазар. First of all, Kuchuvchanka is doing a great job. So they have a very high quality mineral water, and when you mix it with our premium concentrates, it's coming out the best for the market. And so you see, when you have a look to what they have done in this 30 years, it's really a milestone of achievement what they did. And yeah, it's the complete team of Kučevčanka. They are doing a great job, and you see the brand everywhere here in the market. Except for Kožuvčanka, today we are celebrating 120 years of Sinalco. So what our inventor, Mr. Friedrich Eduard Bilz, did in 1902, when he invented the drink, which was renamed in 1905 in Sinalco, he was doing a great job. So he creates an own category with this drink. So he invented a drink with water, sugar and such nice flavor. And yeah, so this was how everything started. And yeah, in 1905 we protected the brand name by law, and which was very clever, so that we nowadays are in nearly all the markets all over the world. So, and the people know Sinalco and love it. Основана во 1995 година, Кожувчанка денес е еден од лидерите во македонската индустрија за производство на вода, алкохолни и безалкохолни пијалаци, со портфолио од над 70 производи и присуство на повеќе странски пазари. Компанијата е позната по квалитет, иновации и општествена одговорност, како и по своите долгорочни партнерства, како со Синалко, така и со многу локални дистрибутери и институции.